Кој, како и зошто од Македонија заминува за Сирија? Дури 110 мина се на боиштата во борбата против Асад. Дали акцијата Келија ја разби мрежата на оние кои регрутираат војници за ИСИЛ? Кои џамии се потенцијални места за врска? Како да се спречи безбедносната криза од напливот на мигранти што Грција ги пропушта на македонската граница? Гледате код недела 19 часот и 15 минути.